ова утро ни ја разубавивте на вистина и емисијата, и студиото, со вашата појава, со вашата младост, енергија, со звуците на вашата музика. За малку ке заплачев, оваа песна, значи браво. Алал да вие. Ви благодарам што прифативте да бидете наши гости. Морам да кажам дека за прв пат ве гледа јавноста. За прв пат сте на телевизија и јас ви благодарам за тоа што сте токму во нашата утринска програма. За почеток сакам да ве представам. Марија Јанчулеска, виолина, Александра Чуруковска, контрабас и Сара Трајановска, виола. Добро ви утро, добро ни дојдовте во утринската програма. Прекрасен спој на виолина, контрабас и виола во вашата група, насловена како String Ladies. Најпрво да ви се заблагодариме за поканата. Чест и задоволство е да сме во вашата емисија. Јас ви благодарам исто. Сега вака, сакам да ве прашам за почеток, бидејќи сте млади. Дали сте ранобудни? Како станавте утринава? Прилично ранобудни. Јас се сметам за ранобуден човек. Околу 7 часот станувам, го пијам првото утринско кафе и ми започнуваат работните обврски. Одлично. Марија, ќе започнеме со тебе, ама прашањето ќе биде за сите. Секој од вас е успешна во она што го музицира, во својот инструмент. Вие сте сите дипломирани на факултетот за музичка уметност, секоја во својата област, виолина, контрабас и виола. Како започнува вашата музичка приказна? Млади сте, амбициозни, пред вас е навистина одлична иднина. Ајде, Марија, може од тебе. Јас потекнувам од музичко семејство. Уште од најрана возраст сум обкружена со музика. Мојата баба наставничка по клавир, а мојот дедо наставник по хармоника во основното општинско музичко училиште Ордан Михајловски од во Прилеп и се сметам за нивен наследник, бидејќи јас продолжувам да работам во истото училиште. Исто така да го споменам и мојот брат Илијан Чулевски, дипломиран кларинетист, кај класата на професор Стојан Димов, исто на факултетот за музичка уметност. Имавме можност да го видиме претходно во Либеро Бенд, така? Да, во групата на Либеро Бенд. Александра, твојата приказна? Јас не потекнувам од музичко семејство. Мојата љубов кон музиката се роди од мојата рана возраст, меѓутоа поради некои оправдани причини кои сега нема да ги наведам, моето школување, музичко образование поточно, го започнав во средношколските денови. Во прва година започнав како музичар-теоретичар во Државното музичко училиште во Битола. Додека пак во втората година, поради брзиот напредок, всушност, се префрлив во инструменталниот одсек контрабас, кај професор магистер Никола Белјаревски, кој несебично го пренесуваше неговото знаење и со взаемен труд постигнавме многу. И така што понатаму успеав и да се запишам на додипломски студии кај професор магистер Петруш Петрушевски, потоа во класата на професор магистер Велко Тодевски и на крај дипломирав во класата на професор магистер Александар Попхристов. Контрабас, интересен инструмент. И тоа сосема случајно. Да. Тешко ли се совладуваат техниките на овој инструмент? Па, видете, секој инструмент си има своја тежина, нели? И захтевност. Меѓутоа, додека нештото се сака искрено и жалбата е голема, со работа може се да се постигне. Така е. Сара, виола, твојата музичка приказна како започнува? Кај мене мојата музичка приказна испадна сосем случајно. Значи јас дете, запишана во основна школа, каде што се отвара квота да учествуваат ученици од Луј, каде што ќе доаѓа професор. Веќе, учествувајќи јас во мандолинскиот оркестар во тоа школа, ми се роди некоја љубов за музика, каде што веќе се запишав во основното училиште во Луј, каде што почнав да изучувам инструмент првен виолина, кој што со тоа се занимава веќе 6 години основна школа, но во средното училиште сватив дека мојата љубов била кон виолата, си го сменив инструментот, всушност почнав да свирам виола во средно училиште кај професорката Фана Спирковска, која понатаму своето школување го продолжи во факултетот на уметност,
ФМУ, каде што сите имаме нормално сите сте завршено. дипломирани на факултет за музичка уметност, претпоставувам колешки, од таму и се знаете. точно. Така и дојде идејата за да ја формирате вашата група, ама за тоа малце подоцна ќе зборуваме. Марија кажа дека работиш како професорка по виолина во средно музичко училиште во Не, основно општинско училиште во Прилеп. Прилеп. Од 2 до 9. До 9. Постои ли кај младите интерес за овој инструмент? Или можеби, еве, за овие сите три ваши инструменти, виолина, виола и контрабас? Па мислам дека за виолина има најголем интерес. Виолина и пијано во нашето училиште. Имам 17 ученици. Работиме секојдневно. Искрено јас на почетокот не се замислував како наставник по виолина, додека студирав на факултетот за музичка уметност, се стремев и свирев во многу оркестри, како во државава, така и во странство. И се замислував како член на некоја опера или филхармонија. Но сплет на околности, случајно испадна да ме викнат за работа во музичкото училиште и сум многу изненадена. Со педагошка работа, Да. со деца. Ми се пронајдов себе си. и мислам дека таму би останав. Александра, со твојот инструмент контрабасот отпатува дури до Америка. Да, Во еден летен камп, ќе ни го кажеш твоето искуство од таму? да. Во третата година моето средно образование, нели тогаш како почетник во водите на музиката, се потрудив и го дадов максимумот од себе за да аплицирам во летниот камп Интерлохен во Мичиген, Америка, каде што по известен период, нели, после аплицирањето бев информирана дека сум примена за летниот камп. Искуството беше навистина неверојатно за еден млад музичар кој тогаш ги започнал првите чекори во музиката. Стекнав огромно искуство, вистинско доживување, запознав нови пријателства, се сретнав со нова култура, имав можност да посетувам индивидуална настава по контрабас кај навистина истакнати професори во Америка. Исто така посетував камерна музика во различни состави и за прв пат таму засвирив во симфониски оркестар и тоа доживување никогаш во мојот живот нема да го заборавам. Сара, исто така имаш учествувано во со голем број оркестри, настапувано. Член си на мандолинскиот оркестар и сите три сте членови на оркестарот за филмска музика FAMES. Не кажете малку околу тоа? Секако. Организацијата FAMES, односно институција, оркестар каде што се снимаат музика за филмови, каде што тоа е веќе некое ново искуство, не секојдневно, каде што си има студио, си има различни музики за различни филмови, ефекти кои што треба да се прават со инструментите, но тоа е секако прекрасно искуство за сите нас, затоа што повеќето се постари од нас. Многу учиме само од тоа што има постари луѓе од нас, а не па од самото тоа што си носи својот тежина, односно си носи своја тежина снимањето. Колку дневно е потребно да се вежба на секој индивидуално, да кажам, на овие инструменти? Треба макотрпна работа покрај талентот кој што секој треба да го поседува, нели? Меѓутоа, еве вака, вие лично колку вежбате? Па јас мислам дека при вежбањето е многу битна концентрацијата, доколку нема концентрација и 6, 7, 8 сати во денот да се вежбаат, ќе бидат малци. Секоја професија си бара пожртвуваност, меѓутоа мислам дека нашата е професија кај што пожртвуваност е многу поголема за разлика од другите професии. Секојдневна работа бара. Така. Континуитет. Сега да ве прашам, имате голем број на награди, учество на меѓународни и на државни надпревари. Да споделиме некој од тоа искуство, еве кој сака
Да се пофали Еве, малце. јас ќе почнам. Значи, покрај многобројните награди на државно ниво, не само по инструментот виола, како и теорија на настава, солфеж, хармонија. Еден од најзначајните ко првин година, мене ми е 2016, каде што ми се поредија повеќе успеси, каде што бев во Тревизо во Италија на надпревар. Тоа беше трета година во моето школување средно. Тоа прекрасно искуство ко првин од самата атмосфера, од самото тоа што бев сосема опуштена за надпревар. Исто така да набројам дека сите сме учествувале, значи, на многу семинари, каде што мастер класови и семинари. Можам да го извадам кај мене за инструментот виола, каде што имаше летен камп како семинар, италијански професор кој што држеше мастер класови во Косово, но истата година организираат мастер класови во Форли во Италија. Прекрасно искуство, затоа што тоа беше на ниво на цела Европа, на цел Балкан, многу различни луѓе, различни вкусови, различни начини на свирење, каде што од самите себе можевме ко првин да си научиме нешто. Истото начин каде што бевме, односно во Форли, Италија, се одржува и 3-4 концерти со истиот состав, каде што свиревме многу захтевна програма, каде што се работеше и со самото тоа се учи, и едно прекрасно искуство е што сме учествувале сите во некое такво Сега заедно си формиравте група String Ladies. Кажавме дека ова е ваше прво јавно представување пред македонската публика. Како дојдовте до идеја да направите еден вака навистина прекрасен спој на виолина, контрабас, виола, звучите фантастично, и додека вежбавте овде, додека се местевме нели за разговорот, што значи String Ladies? И како се формиравте, како се создадовте? Решивме нашето пријателство да го продолжиме на некој начин на професионален план. Случајно на факултет. На факултет се запознавме, нели, така одлучивме да го продолжиме нашето пријателство на професионален начин. Името Strings Ladies потекнува од тоа затоа што сме ние дами, нели, и сите свириме на жичени инструменти, така го поврзивме и нели Кој ви е репертоарот? Што најчесто свирите? Па најчесто свириме, преферираме да свириме класична музика, меѓутоа има и некои комерцијални песни во транскрипции за нашите инструменти кај што ги изведуваме. Најчесто јавноста може нели да не види на свадбени прослави, поточно приеми, на презентации, на книги или изложби. Исто така планираме во иднина да направиме класични концерти низ Македонија, повеќе концерти. Имаме Инстаграм страница Strings Ladies, па доколку има некој заинтересиран, слободно може да не пронајде. Така е. Сакам да најавиме вечер имате исто така еден концерт. Ние рековме ќе завршиме од овде, одите веќе на проба. Да ни кажеш, Марија, за каков концертот ќе биде во Македонска филхармонија? Македонска филхармонија, голема сала, заедно со камерниот оркестар Ајга, под диригентска палка на Ана Спасовска и солистот Иво Погорелик. Ве покануваме сите кои би сакале да присуствувате. Ќе биде извонреден концерт и настап. Сакам да ве прашам секоја посебно, пред да ни отсвирите уште една numera, нема да ве пуштиме така да си одите од овде, да ми кажете кои ви се идните планови? Каде се гледате себе си во иднина? Млади сте, кажав неколку пати, амбициозни, имате навистина светла иднина пред вас. Па каде се гледате вака во иднина, покрај тоа што си ја имате оваа група? Еве, јас ќе почнам. Значи, јас веќе така и вака сум вработена во Македонската опера и балет. Иднината таму си ја гледам. На страна на тоа си гледам дека сакам едноставно да имам премногу повеќе концерти од сега што има и да успееме нормално повеќе успех како нашава група. Да.
Во државава и надворот. Така е. Јас сум во работен однос во Македонската филхармонија од 2018 година. Идните планови, секако планирам постдипломски студии, меѓутоа надвор од Македонија се уште разгледувам опции, не знам точно каде би биле. Меѓутоа на доградбата сакам да направам надвор од Македонија, да стекнам нови пријателства, нови контакти, ново искуство и Супер. Ние сме срекни што ве имаме сега овде во Македонија и кај нас што сте ова утро гости во студиото.